четврточно издание, кога го одбележуваме шестиот ден од месец октомври 2022. Почитувани гледачи, добро дојдовте во централните вести на КТВ Телевизија. А во нив подетално ќе се информирате за сите оние случувања со кои го одбележавме денешниот ден. Затоа следете не. Денеска се работеше на комплетно асфалтирање на улицата 7 септември во два слоја, каде предходно се реконструираше водоводна линија како и атмосферска и фекална канализација. Овие активности се во склоп на проектот од германската КФВ банка во соработка со Општина Кавадарци и јавното предпријатие Комуналец. Изведувач на градежните работи е фирмата Жикол, информираат од локалната самоуправа. Се реконструира детското игралиште во населбата Кочорацин, на кое ќе се постават нови детски реквизити, ќе се репарираат постоечките, ќе се постави гумена подлога, нова урбана опрема и огради и ќе се озелени. Изведувач е Градба Промет, информираат од локалната самоуправа. Министерството за труд и социјална политика соопштува дека согласно со Законот за празници на Република Македонија 11 октомври 2022 година вторник, ден на народното востание е неработен ден за сите граѓани на Република Северна Македонија. Истовремено Министерството за труд и социјална политика на граѓаните им го честита денот на народното востание. Тој регионален саем на социјални предпријатија во Вардарски Плански регион. Саемот е дел од проектот «Поддршка на социјални предпријатија», финансиски поддржан од Европската Унија. Регионалната контакта Канцеларија за поддршка на социјалното предприемништво во Вардарскиот Плански регион денеска на площадот во Неготино, во рамките на проектот «Поддршка на социјални предпријатија», го организираше вториот регионален саем на социјални предпријатија, кој е финансиски поддржан од Европската Унија, а имплементиран од страна на конзорциумот Ептиса Барка Екорис, во соработка со Министерството за труд и социјална политика. Поздравни говори одржа директорот на Центарот за развој на Вардарскиот Плански регион Сашо Мошев, градоначалникот на Неготино Горан Стојанов и Барбара Садовска, тим лидер на проектот и председател и кооснивач на фондацијата Барка од Полска. Следува музички изведби на Никол Чоделов од Кавадарци и лицата со попреченост од дневниот центар Порака од Неготино. За самиот настан говореше координаторот на проектот Снежана Димитриевски. Денеска за прв пат имаме можност да бидеме тука во Општина Неготино и да го организираме вториот регионален саем на социјални предпријатија. Тој се организира во рамки на проектот «Поддршка на социјалното предприемништво», кој што е имплементирано со финансиски средства од Европската Унија, а во соработка со Министерство за труд и социјална политика и конзорциум од Барка, Екорис и Ептиса. Изминатата година имавме одржан прв регионален саем на социјални предпријатија, тој се одржа во Велес. Бидејќи сме регионален центар за развој на Вардарски Плански регион, оваа година решивме да биде вториот регионален саем да се одржи во Општина Неготино. Тука имате можност да ги видиме 21 социјални предпријатија со своји ракотворби, услуги кои што ги нудат, а тоа се произведени и остварени од социјално загрозени категории на луѓе. Се со цел да се подобри социјалната економија, да се вратат назад нели во подобар живот и да придонесат кон подобро социјална инклузија во општеството. Секој придонес кој што го остваруваат социјалните предпријатија и секој приход кој што го остваруваат ја подобрува локалната самоуправа и многу влијае врз успешноста на соработката помеѓу локалната самоуправа и социјалните предпријатија. Значи, се препорачува локалната самоуправа да ја даде својата поддршка при купувајќи ги услугите и производите кои што овие социјални предпријатија ги нудат и ги изработуваат. Со 60.000 вакцини против сезонски грип ќе бидат опфатени сите возрастни групи кои се таргет на Министерството за здравство, изјави ресорниот министер Беким Сали. За прв пат по неколку години имаме навремена набавка на вакцините за сезонски грип. Имаме околу 40.000 вакцини што ги набави Министерството за здравство и 20.000 се донација од организацијата ПИВИ. Годинава продолжуваме со динамиката од минатата година. Со 60.000 вакцини
ќе бидат опфатени сите возрастни групи, кои секоја година се цел на Министерството за здравство. Станува збор за пациенти над 65 години, трудници, деца до 6 години, пациенти со хронични заболувања, рече Сали. Министерот упати апел граѓаните од овие ранливи категории да почнат со пријавување во системот за закажување вакцинација. Евроамбасадорот Девид Гир при вчерашната посета на Кавадарци разговараше со представници на невладините здруженија од Кавадарци. Амбасадорот на Европската унија во Македонија Девид Гир вчера покрај средбата со градоначалникот Митко Јанчев и советниците во градскиот совет имаше средба и со невладиниот сектор или попознатите здруженија на граѓани со кои тесно соработуваат со Европската унија. На средбата во Винскиот музеј председателите и активисти на кавадарчките здруженија на граѓани има непосредна средба со евроамбасадорот, при што го запознаа со активностите и планираните проекти кои се имплементираат, а се од корист за општеството, пред се за граѓанскиот сектор кај нас. Гири беше во разговор со представниците на екоцентар Екоживот, со Одруженијето за заштита на животните Шепи, Одруженијето Жрта, невладините Визија, представнички на Вешта жена, кои го подготвија кетерингот за закуската која беше вклучена во традиционалниот ручек со евроамбасадорот. Се работи за автоктони јадења од тиквешката трапеза. Гир разговараше и со представниците на зона, потоа со Борче Ставинов, иницијаторот и креаторот на добротворната организација Донирај компјутер и други представници. Евроамбасадорот на Европската унија во Македонија Девид Гир ги разгледа и поставките во Винскиот музеј, при што од директорката Весела Честоева беше запознат со целата историја на винарството во Тиквешко, а потоа тој пеш прошета по градскиот парк Дипчош Картов и го посети музејот на вкусови, каде директорот Томе Крцевски елоквентно му говореше за доајените на македонскиот фолклор и песна Никола Бадев и Васил Хаджиманов, а особено се задржа на појавата и постоењето на лозарството, по кое е познат овој крај и кај нас и во светот. Посетата евроамбасадорот Девид Гир ја заврши со уште една средба со невладиниот сектор, представници од НИФ, во разговор кој беше сместен во градската кафетерија Централ. Европската политичка заедница не е никаква замена за процесот на проширување, ниту на пристапниот процес на вашата земја. Вашиот пат кон Европската унија е веќе многу јасен, изјави вчера во Кавадарци шефот на делегацијата на Европската унија во земјава Девид Гир. Е се одржи првиот состанок на Европската политичка заедница. Овој состанок ќе се одржи во Прага и вашите челници, представници на вашата држава, ќе учествуваат на тој состанок. И исто така, да потенцирам, тој состанок не е никаква замена за процесот на проширување. Тој состанок или таа заедница не е никаква замена за пристапниот процес на вашата земја. Се разбира дека вашиот пат кон Европската унија е веќе многу јасен. Тој пат е објаснет во многу, на многу детален начин. Вашата земја веќе е на тој пат и сите чекори на тој пат се многу добро етаблирани и нема никаква замена за тоа. Меѓутоа, другата страна, Европската политичка заедница и состанокот кој што ќе се одржи, тоа е добра вест, всушност, тоа е начин на кој што Европската унија одава признание, всушност. Секогаш кога Европската унија се соочува со големи и важни прашања, како што е нападот на Русија врз Украина, прашањето поврзано со енергетиката, прашањето кои што се поврзани со животната средина и ред други прашања, кои што се од огромна важност, тогаш Европската унија се распира дека го проширува кругот на учесници, се со цел да може подобро да ги адресира тие прашања. Така да овој состанок на Европската политичка заедница е дизајниран да носи, да собере на едно место повеќе партнери, во овој случај партнери од Западен Балкан, Европската унија и други партнери кои што не се дел од Европската унија, се со цел да може да дискутира за прашања кои што се од огромна важност, да може да ги адресираме заедно сите пред
дисвици со кои што се соочуваме. И во овој случај, на овој состанок, нема да взимаат учество само нашите партнери од Западен Балкан, туку исто така од Велика Британија и од Швајцарија, за кои што не се дел од пристапниот процес или од процесот на проширување на Европската Унија, се со цел да може да ги разговарат овие прашања заедно. Така да, да, јас мислам дека одржувањето на состанокот на Европската политичка заедница е позитивен развој кој што ќе придонесе кон развој и заедничко справување со предизвиците. И не е никаква замена за процесот на проширување. Кавадарција има својата иднина, здрава, среќна и насмејана. Денеска на градскиот плоштад, дечињата од јавната општинска установа Детска градинка Рада Пуцева покажаа дека не треба многу за да бидеме среќни. Со среќа детската недела под мотото «Другарувањето е дел од детската среќа». Во централните вести одиме и со информации од спортот. Тиквеш елиминиран од купот. Силекс постигна гол од сомнителна позиција што не беше единствена судска неправда на оваа средба. Вчера се одигра 7 надпревари од 8 на финалето во купот на Македонија. Како што се очекуваше, најинтересно беше во Струга, каде Струга Тримум со 2-1 успеа да го победи Работнички и тоа со пресврт. Работнички поведе, Струга не искористи пенал, но во финишот направи пресврт и се пласираше во четвртфиналето. Работнички мечот го заврши со 2 играчи помалку поради црвени картони. Академија Панде броеше до 9 против третолигашот Љуботен, а до убедлива победа стигна и Шкупи против Воска со 6:0, како и Шкендија против Скопје со 5:0. Вардар без проблеми со 4:0 славеше над Фортуна, додека Брегалница со минимални 1:0 беше подобра од Пелистер. Во Кавадарци во еден цврст надпревар, Силекс со 0:1 го совлада Тиквеш. Кратовчани голот го постигна од сомнителна ситуација, а домакинот има забелешки и на недоделен втор жолт картон за гостите. Момент кој влијаеше и на конечниот резултат. Последниот четвртфиналист ќе биде познат на 19 октомври, кога победа и Македонија Џорџе Петров ќе го одиграат својот меч. ГРК Тиквеш му гостува на Еврофарм Пелистер. Брестовац ќе има тешка задача во Битола, бидејќи ќе му недостасуваат неколку повредени првотимци. Денеска, па се до недела, ракометните суперлигаши ќе ги одиграат средбите од шестото коло. Во групата А, денеска шампионот Вардар ќе му гостува на Куманово. Утре, петок, својот надпревар ќе го одиграат Бутел и Прилеп, а во сабота ќе играат Струга Охрид и во Неготино екипата на Вардар ќе го пречека Алкалоид. Во групата Б, денеска својот меч ќе го одиграат Еврофарм Пелистер и ГРК Тиквеш. Кавадарчени на оваа средба ќе бидат ослабени поради неиграњето на неколку стандардни првотимци. Утре своите средби ќе ги одиграат Скопје и Бутел, односно Еврофарм Пелистер 2 и Радовиш, а во недела Голден Арт ќе го пречека тимот на јуниор Кисела Вода. Централните вести пред самиот крај, информација и за тоа какво време не очекува. Сончево со мала до умерена локална облачност, ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец, температура до 24 степени. Во вторник ќе настапи зголемување на облачноста со локални врнежи од дожд. Почитувани гледачи, ова беа информациите со кои го одбележавме денешниот ден. Останете и понатаму со вашата омилена КТВ телевизија и имајте убави мигови.